Традиционално предновогодишно интервју со ректорот на Универзитетот Гоце Делчев, професор доктор Дејан Мираковски. Ректоре, добродојдовте. Традиционално, како што кажав, реализираме годишно интервју, предновогодишно. Сосема на стартот, прва година после ковид кризата, една криза која што направи драматични промени и во високото образование. На крајот на ова 23-та, како ја оценувате генерално? Па добро, прво благодарам за можноста да разговараме денес на различни теми. За жал и оваа година, иако е прва година после веројатно најголемата криза во последните 50-ти на години, ние не поминавме мирна година или година некако од криза влегувавме во криза. После ковид дојде кризата, енергетска криза предизвикана ради војната помеѓу Русија и Украина. Некако се редат од кризи во кризи и не може да кажеме да ова е година на која што сме навикнати. Ние повторно моравме да се прилагодуваме на нови состојби, да решаваме нови предизвици, но сметам дека оваа година покрај се помина успешно, значително ги изголемивме активностите, соработките, интензивирани се сите процеси на кои што работи универзитетот. Спомнавме дека светот се движи од криза во криза, тоа несомнено се одразува на високото образование. Знам дека и безбедносната криза која што се случи во и се уште во тек во Европа се одрази и на Универзитетот Гоце Делчев. Како ви оценувате дали угледа е отпорен на вакви драматични промени кои што се случуваат? Па сметам дека добро реагиравме и како институција и во ковид кризата, а мислам дека успешно се менаджираат и овие последователни кризи кои што доаѓаат. Успеавме со одредени чекори на реорганизација да се поставиме правилно, да заштедиме енергија. Едноставно сметам дека добро се држиме и универзитетот се покажува како една многу флексибилна институција која што може да одговори на предизвиците кои што ги носат кризите. И така би требало да биде, впрочем, универзитетите се заедница на луѓе кои што треба да размислуваат брзо, да се прилагодуваат и да одговорат на предизвиците кои што ги носи времето. 17-та година, да речам, поред универзитетот стои на таа втора позиција на светските рангирања и на сите, да речам, релевантни листи, иако листи и рангирања има многу. Како гледате вие на позицијата на рангирање на универзитетите во Македонија и има ли простор за поместување таму, ако има, да речам, простор за подобрување на квалитетот во таа насока, што угледа прави за да се помести квалитетот? Вие спомнавте добро, ги има многу. За жал, стана некако тоа повеќе надпревар на листи од различни извори на различни места. Некаде сме дури први, некаде трети. Независно како целото тоа го гледате, ние сме фокусирани да правиме подобра наука, подобри услови за работа на студентите, студентите да добиваат повеќе знаење и преку соработките со кој што ги остваруваме со другите универзитети, институциите и кај нас и во регионот, па и на европско ниво, да им овозможиме да стекнат што по квалитетно знаење. Како универзитет сме поголеми на втор и по број на студенти и по научна продукција, што е и реален одраз некаде на бројот на кадарот што го имаме. Сметам дека го задржуваме тоа и успешно се носиме со тој предизвик. Не е лесно да бидете во денешно време во чекор со сите тие барања. За жал, во науката не може да правите со мали средства, бидејќи вие сте на еден отворен, компетитивен пазар во кој што многу се инвестира, многу се работи. Сепак сметам дека од аспект на бројот на вработени, број на студенти, ресурсите со кои што располагаме, имаме сосема солидна позиција. Ние сме, ако погледнете, некаде во десетината, 10-15% од универзитетите во светот на тие листи кога се рангирате. Сепак, ние како мала држава, во речиси, ништо не сме во првите 10% во светот. И навистина е предизвик да се одржува тие позиции. Јас се надевам дека ќе правиме подобра наука, наука која што ќе биде попримената, поповрзана со средината во која што функционираме и таа наука ќе ни овозможи да
уште повеќе да ја засилиме позицијата. Навистина е неблагодарно да ги коментираме листите и некако е веќе и декутантно, кој имате листи, речи си по нарачка, е некоректно да зборуваме за нив. Официјални рангирања нема нови од, може би, последните, не знам, 7-8 години, нема официјално рангирање на државно ниво. Од тие листи кои што се порелевантни, ние остануваме на позицијата на која што сме, сепак и големината, ресурсите со кои располагате, бројот на научни работници, е неспоредлива од институција до институција. Од тие институции каде што имаме споредливост, исти или сличен број на студенти, сличен број на кадар и ресурси, сме високо позиционирани или помеѓу подобрите. Интересно е што и ние, како да речам, новинари тука, кои консултираме и другите професори, забележуваме дека има прилив на различен вид на професори кои што доаѓаат на Универзитет Гоце Делчев. И видливоста на угледа може би се издигнува малку повеќе. На што се должи ова? Забележуваме дека и наши професори влегуваат во топ 2%. Забележуваме дека наши професори имаат светски импакт со научни откритија и научни трудови. Според вас, на што се должи ова? Добро, малку работиме повеќе на отвореноста, систематизацијата на научната работа, прикажувањето. Тоа е еден процес кој што нормално во овие динамични текови мора да го водите за да бидете видливи на меѓународната заедница и ние неколку во неколку последователни чекори презедовме активности за систематизација на таа научна работа преку отварање на соодветни сметки на најголемите или најпрестижните бази кои што ги следат научните работи. Скоро сите професори го имаат тоа. Дополнително спомнавте, ние имаме доста голем број на професори кои што се и од помобилни или доваѓаат од други институции кај нас држат предавање, посебно на факултетите за медицински науки имаме поголем број, но и на сите факултети имаме професори кои што доваѓаат од други институции. Целото тоа заедно некако ни овозможи да станеме попрепознатливи. Работата на научниците дефинитивно е подобрена. Направивме чекори и да ја препознаеме таа работа и да ја на некој начин наградиме. Се надевам дека ќе продолжиме уште поинтензивно во наредниот период да го работиме тоа и да им овозможиме на професорите и подобри услови за работа, но и подобро поврзување со колегите и од регионот и на европско ниво. И ковид кризата, меѓутоа и после тоа, светот некако посвети многу внимание на дигитализацијата. Универзитетот пак од друга страна покажа дека е подготвен на таа дигитализација. Како планирате да го искористите тој адут, да кажам, што угледа е добро подготвен, дигитализиран? И на тоа поле интензивно се работеше од обновување на инфраструктурната опрема, харверски оддел на системите, до подобрување на услугите кои што им ги нудиме на студентите од тој дигитален, од тие дигитални сервиси. Тоа е нешто на кое сме горди и кое што планираме уште поинтензивно да го развиваме. Развиваме, значи не само од аспект на услуги, туку и уште повеќе да се користи во делот во трансферот на знаење, подобрување на условите за работа на студентите и се надевам дека тој процес ќе го интензивираме од аспект пред се сега на поедноставување, подобрување на безбедноста, зголемено корисничко задоволство. И во тој дел работиме, резултатите се очигледни. Ние сме еден од универзитетите кој што нуди најширок спектар на дигитални услуги и сигурен сум дека тоа е нешто со кое не само што се гордееме, туку и преку одредени соработки планираме уште поинтензивно да го правиме. Во моментот разговараме и со други универзитети на европско ниво околу организација на така наречени е-кампуси. Постојат повеќе процеси во кои се во тек. Се надевам дека нешто од тоа ќе се реализира и ќе успееме да обезбедиме уште подобри услови од минатиот период. Интернационализацијата е битна работа за секој универзитет. Велат дека нема универзитет кој што има монолитни студенти, секојаш на универзитетите доаѓаат
студенти од различни држави. Мене интересно оваа година ми дојде тоа што запознав студенти кои што по втор пат избираат да студираат науката како дел од Erasmus програмата. Студенти од Италија два пати веќе избрале две години поред да поминат Erasmus овде, значи дека универзитетот станува многу препознатлив за странските студенти. На што се должи ова и во која насока ќе оди интернационализацијата науката? Очигледно со работката со студентите за да дојде два пати, значи треба навистина да понудите нешто интересно, да им биде времето поминато на овој универзитет и од аспект на стекнатите знаење и од аспект на условите на работа, а веројатно и средината во која предстојуваат да им биде пријатна, инаку не би дошле два пати. Ние континуирано работиме на процесите на соработка со Erasmus, праќаме студенти, примаме студенти, имаме некоја стабилна бројка, мислам некаде па и до 80 на студенти од други држави доваѓаат кај нас преку Erasmus програмата. Освен тоа имаме голем број на странски студенти. Порано беше најголемиот и сега е најголемиот дел од Република Турција, но полека почнуваме да привлекуваме студенти од речи сите држави и од регионот и од Европа. Имаме од западноевропските држави студенти, која што е нова карактеристика. Тоа се должи пред се на воведување на програмите на англиски јазик во нај, како да кажем, во тие најинтересни струки за нив, како што се факултетот за медицински науки, факултетот за информатика, правниот факултет, а сега почнуваат сите факултети да креираат такви програми и да акредитираат такви програми. Се надевам оваа година ќе имаме уште поширока палета на програми, која што ќе представува интерес за странските студенти. Освен тоа, интернационализацијата не се само студентите, туку и движењето или мобилноста на професорите, соработката на меѓународни проекти. И тука полека ги предвижуваме работите после застојот од ковид кризата, учествуваме на речиси сите програми кои што ги нуди и Европската унија, меѓутоа и регионалните мрежи. Станавме членки на Уни Адрион, тоа е група, регионална група на универзитети од земите на регионот на Јадранското море, вклучително и Јадранско и Јонско море, вклучително тоа се Италија, сите балкански земји тука и Грција. Мислам дека тоа е група околу 40 на универзитети, која што е многу активна и која што работи интензивно на соработката. Потоа станавме членка на форумот, на ректорскиот форум на Југоисточна Европа, во која се најголемите универзитети, да кажем, од просторите на поранешна Југославија и кој водат универзитетите од Белград и од Лјубљана како процес. Работиме на вмрежување уште поголемо преку европските алијанси. Значи, многу процеси паралелно се движат и веројатно тоа е причината зошто универзитетот некако успева не само да го задржи, туку и да го зголеми бројот на странските студенти кои што престојуваат, но и на нашите студенти кои што поминуваат престој во други институции. Ние имаме една од најшироките бази на соработки со над 400 институции широм Европа, што секако им е добра основа и на нашите студенти и професори да се движат во тој простор високообразовен на Европската унија. Кога спомнавме кадарот пред крајот, оваа година се направи, да речам, некои по-минимални промени, се имаше и нови проректори кои што имаат покриваат нови сектори на универзитетот, планирано ли нови промени во кадровските решенија на универзитетот, можеби нови професори, нови студиски програми за 2024 година? Тоа е процес у кој што ние природно растеме и веројатно нашите собствени кадри полека ќе напредуваат. Се надевам дека ќе ни се отворат услови, за жал тие процеси не ги контролираме само ние, у голема мера се контролирани од расположливите финансии кои што ви се одобруваат од министерствата, надлежните министерства за нас, Министерството за образование и Министерството за финансии. Јас се надевам дека ќе се направи процес пред се на простор за вклучување на млади луѓе. Тоа е од круцијално значење ако сакаме да го задржиме темпото на развој. Ние соработуваме со министерствата на тоа поле и се надевам оваа година успеавме само двојни вработувања, немаше баш простор за нови вработувања на млади, но доколку сакаме универзитетите да продолжат со раст и да станат на вистина центри кои што ќе бидат сервис и на општеството и на трансферот на технологија и знаење кон средината, мораме да бидеме поагилни.
Работиме на тоа, имаме планови, нивната реализација, како што кажав, за жал, не зависи само од нас. Имаме пред нас и една специфична изборна година. Како ќе се движи тоа, ќе го следиме. Меѓутоа, секако, плановите на универзитетот е да привлече што е можно поголем број квалитетни млади луѓе во своите редови. За крај, кои се клучните планови кои што, и новитети кои што не очекуваат во 2024 година од Угеда? Ние добивме неколку проекти кои се во тек од Makerspace до формирање на научно-истражувачки центар за зелена и циркуларна економија, кои што се финансирани или преку Фондот за иновација и развој, или преку директно од Министерството за економија, како научни проекти, во тек се и неколку проекти во рамки на европските програми, кои што овозможуваат финансирање, набавка на опрема и слично. Тоа ќе бидат приоритетите у првиот дел од годината, кои што треба да ги реализираме. Се надевам дека ќе успееме, пошто универзитетот преку своите единици конкурираше на повеќе такви проекти минатата година, кои треба да се одлучуваат наредната некаде во февруари. Се надевам дека ќе го зголемиме и портфолиото на проекти и тоа ќе биде фокусот, значи преку оваков тип на соработки, да добиеме ресурси кои што ќе ни го подобрат целокупното работење. Самиот универзитет ќе се стреми кон подобрување на условите за работа и на студентите и на вработените, тоа веќе го правиме континуирано, планираме поголеми инвестиции повторно во инфраструктурата, во подобрување на дигиталните услуги од инфраструктурата. Поважно е во тек е реновирање на еден од големите амфитеатри на кампус 2. Наредната година ќе го реновираме и другиот, со што ќе заокружиме еден процес да имаме најсовремени амфитеатри со најквалитетни услови за работа, и сигурен сум дека тука ќе биде фокусот. Тоа што е планирано, бидејќи у најголем дел веќе и се поставени основите за наредната година, сметам дека ќе продолжиме и со подршката, ќе можеме да продолжиме дури и со поинтензивна подршка и на вработените за нивната научно-истражувачка работа преку директни субвенции, како и обезбедување на подршка за најдобрите научници, за научниците кои што имаат најголем број на публикации и слично, но и подршка за сите вработени кои што планираат да развијат одредени активности во полето на соработката и со реалниот сектор, и со државните органи. Едноставно, фокусот е да продолжиме уште поинтензивно со процесите кои што почнаа конечно да се реализираат во текот на оваа година. Ви благодарам за разговорот. Благодарам.